на пат за Витлеем. Синот човечки дојде да го побара и спаси загубеното. Луѓето во сите времиња го бараат Бога преку молитви, ритуали и размислувања. Затоа што тој копнеж за заедништво со Бога е вграден во човечкото битие. Човекот не е доволен сам на себе. Има жед за вистина, за љубов. Светото Писмо ни вели дека во него живееме и постоиме. А Бог не е далече, ниту рамнодушен. Тој доаѓа кај нас токму и преку празникот Рождество Христово. Тој е Бог со нас. А човекот го заборава Бога. Поради гревот, злото, рането срце, грижите, небрежноста, лошите примери или стравот од Божјиот повик. Му изгледа дека Бог молчи или дека се оддалечил, но вистината е поинаква. Човекот е тој што се оддалечува, а Бог останува секогаш верен. Бог неуморно и постојано го бара човекот, како што не бара и во овој Божиќен пост. Сака да ни дарува радост, обновен, нов живот. Дали си подготвен Бог да те пронајде? Предизвик. Во овој Божиќен пост направи чекор кон Бога, излезе од својата духовна заспаност и поиди во пресрет на Господ. Охрабри се, најди време за да поидеш на исповед и да го почувствуваш неговото милосрдие. На пат за Витлеем.